крадците продолжуваат да оперираат во Штипските продавници во работно време. Вчера во Штип се случи третата разбойничка кражба годинава од продавница, која не резултираше со богат плен за крадецот, но во опасност го стави животот на вработените, бидејќи крадецот се заканувал со нож. Вчера во 20 часот и 10 минути во продавница на улицата Иво Лола Рибар, додека бил на работа 36 годишен вработен од Штип, влегло непознато машко лице со капа на главата, при што се доближил до касата, во чие што време била и вработената 20 годишна од Штип, при што ја отворил и одзел околу 4000 денари. Потоа се упатил на влезот на излезот од продавницата, при што ја подигнал раката и со нож го вперил кон пријавителот, односно кон 36 годишниот вработен и побегнал во непознат правец. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривични пријави против 51 годишен Скопјанец и 39 годишен Штипјанец за дело тешка кражба и помагање. Осумничени се дека на 21 февруари од бутик на улица Кирил и Методи во Штип украле спортска опрема вредна 115.000 денари. Кривични пријави секторот за внатрешни работи Штип поднесе и за двајца прилепчани кои се осумничени дека во период од 20 февруари до 21 март извршиле три тешки кражби во Штип. Во три наврати со калауз ги отвориле вратите на три стана на улица Сремски фронт, од каде украле накит и други предмети во вредност од 234.000 денари.